Вчера во просториите на пинг-понг клубот Винспин во Виница се одржа хуманитарен пинг-понг турнир, на кого учество земаа сите љубители на овој спорт од Кочани и Виница. Организатор на турнирот е компанијата Мак Прогрес во соработка со Ротари клубот од Кочани и Винспин од Виница. Председателите на двата клуба се задоволни од заедничката соработка и надпреварите кои се организираа оваа година. Се соработме еве со една повод имаме организирано хуманитарен турнир Ротари клуб Кочани, организиран во Виница, во клубот во Виница, и целта е со средствата што ќе бидат соберени од учесниците да бидат донирани на деца со посебни потреби. Тоа е само една од акциите кои Ротари клубот во овој месец ги организира за деца со потреби, со посебни потреби. Јас се надевам дека ќе имаме повеќе учесници од колку што е потребно и веќе луѓе оплаќаат со средства во врска со ова, со врска со котизација, и луѓе кои нема да играат донираат средства за да оваа цел која имаме зацртана е реализирана. Ние како домакини сме должни да обезбедиме услови за едно ноговно играње, а целта ни е покрај тоа да ги искористиме, значи, членовите на Ротари клубот да колку можат во рамки на своите можности, значи, дадат некоја помош, придонес во развојот на пинг-понгот, во развојот на нашиот клуб, значи, и се надеваме, значи, вакви манифестации да има почесто, да се со цел да дојде до популаризација на пинг-понгот како спорт. Средствата кои се собраа на турнирот ќе бидат донирани на социјално загрозените семејства и децата со посебни потреби, што беше и суштината на сам